Степен на отвореност на податоците. Основачот на интернетот, популарно познат како вебот, Тим Бернерс-Ли, има изработено модел на степен на отвореност на отворени податоци преку систем на 5 звезди. На првото ниво се наоѓаат информациите кои во овој модел се обележени со една звезда. Станува збор за податоци на веб без разлика на форматот, применувајќи отворена лиценца. Пример за вакви податоци е преглед за неколкудневна временска прогноза. Ваквите податоци, доколку за нив е применета отворена лиценца, се потенцијално корисни за изработка на интернет апликација за временска прогноза, која може да се понуди како самостоен производ или пак да се најде во рамките на одреден оперативен систем. Предностите на податоците класифицирани на ова ниво за самите корисници е во тоа што може да ги разгледуваат податоците, можат локално да ги зачуваат податоците како, например, на компјутерски диск или на дворешен меморијски уред, може со одреден напор да се внесат податоците во друг систем за нивна полесна обработка, може со одреден напор да се обработуваат податоците на било каков начин кој му одговара на корисникот. Корисникот може да ги споделува податоците со кого сака. При добивки имаат и лицата кои ги објавуваат податоците, поточно издавачите. Едноставно е да се објавуваат податоците, не мора постојано да им се објаснува на потенцијалните корисници дека можат слободно да ги преземаат и користат податоците. Сепак, обработката може да е потенцијално отежната доколку податоците не се структурирани. Обработката на неструктурирани податоци може да подразбира рачно структурирање или префрлање на податоците во формат кој би бил полесен за обработка. Овој недостаток се адресира на следното ниво на моделот на Бернерс-Ли. Со две звезди се обележуваат податоците кои се во структуриран формат. Во примерот со временската прогноза може да станува збор за податоци кои се табеларни во Excel формат. Тоа значено ја олеснува обработката на податоците и овозможува поголема прегледност како и нивно конвертирање во други формати, доколку корисникот, например, користи алтернативен софтвер. Главната предност на двете звезди за издавачот или објавувачот на структурираните отворени податоци е во тоа што самиот процес на објавување е релативно едноставен. Доколку се навратиме на примерот со изработка на апликација за временска прогноза, структурираното објавување на податоци во Excel формат, например, му овозможува на креаторот на апликацијата да ги анализира податоците, да ги споредува и да изработува графички прикази. Сепак, во ваквиот пример, евидентно е ограничувањето на самиот формат за кој би бил потребен наменски програм за да се обработуваат податоците, што води кон третиот степен во моделот на основачот на вебот. На нивото на податоци со три звезди се наоѓаат податоци во структуриран отворен формат. Така, во примерот со апликацијата за временска прогноза, доколку за изработка се користат податоци од овој степен, истите, најверојатно би биле во CSV формат наместо како Excel документ. Податоците на овој степен ги имаат сите предности на податоците објавени на пониски степени со неколку дополнителни придобивки. Корисниците може да располагаат со податоците на секаков начин, без потреба од специализиран софтвер. Податоците и на овој степен се релативно лесни за обработка и објавување. Следниот степен на моделот е означен со 3,5 звезди и вклучува конзистентни формати, документирани метаподатоци, индекси во компјутерски обработлив формат. Податоците кои се наоѓаат во степенот со 4 звезди на корисниците им ги овозможуваат истите придобивки кои се обезбедени на степенот со 3 звезди, како и следниве дополнителни предности. Корисникот може да се поврзе или да ги линкува податоците локално или на самиот веб. Може да се обележат податоците, поточно да се употреби букмарк, може да се изолираат одредени сегменти од базата на отворени податоци и да се користи само одреден сегмент од она што е објавено. Корисникот има можност да употребува постоечки алатки, дури и ако се цели да обработи само дел од објавените податоци. Постои можност за комбинирање на ваквите податоци со други, дополнителни податоци од друг извор. Како предуслов и потенцијално ограничување за работа со податоците на овој степен, корисникот би требало да има познавање на отворениот формат, а самата обработка потенцијално може да бара дополнителни напори, споредено со работата со податоци објавени во табеларен формат, како например во Excel.
Опциите кои корисникот ги има за линкување, означување или букмаркинг, како и користење на дел од објавените податоци во голема мера, би можеле да го олеснат креирањето на интернет апликацијата, која во овој случај ја земаме за пример. Така, на пример, податоците потребни за апликацијата би можеле да се поврзат со веб локацијата на која се објавува дневната прогноза. Дополнително, креаторот на апликацијата би можел да употреби само дел или сегмент од податоците за создавање на поедноставен, попрегледен кориснички интерфейс. Објавувачот на информациите исто така има одредени предности од четирите звезди. На овој степен, објавувачот има можност за поспецифична контрола на податочните елементи, со што се овозможува оптимизација на пристапот. Се создава и можност за други објавувачи на податоци да се поврзат со вака објавените податоци, па дури и да ги доведат истите на повисокиот степен во моделот. Како потенцијален недостаток, се издвојува самата постапка. Таа не е дотолку едноставна како во случајот со податоците степенувани со 3, 2 или 1 звезда. Од тука, објавувачот може да се соочи со следните дополнителни обврски. Сам да ја дефинира шемата или да искористи веќе разработени шеми, да посвети време на категоризација и делење на податоците, да поврзе засебни URL за секој податочен елемент, да размислува како ќе се презентираат податоците. Највисокиот степен на моделот на Тим Бернерс-Ли е означен со 5 звезди и на врвот на ваквата хиерархија се овозможува поврзување на податоците со други податоци заради контекст. На овој степен, значајно се олеснува изработката на информации од презентираните податоци кои веќе се во своевидна полуобработена форма со потенцијалот за нивна контекстуализација. Покрај придобивките кои се овозможени од понискиот степен, означен со 4 звезди, корисниците ги имаат и следните потенцијални бенефити. Можност за изнаоѓање на дополнителни податоци при самото прегледување на презентираните податоци, можност директно да се научи за податочната шема. Секако, има и потенцијални ризици кои прелиминарно се согледуваат во зголемената можност за нефункционални или скршени линкови кои се презентираат во форма на Error 404 во рамки на самите интернет страници. Не треба да се занемари и отворената врата, која може да се употреби за линкување на дополнителни податоци од секакви други извори, од кои сите не се безбедни. Тоа создава потреба за внимателност. Објавувачот на податоци ги има следниве придобивки. Податоците се повидливи и полесно се пронаоѓаат. Постои потенцијал за поголемо вреднување на презентираните податоци. Самиот објавувач може да има придобивки од предностите кои им се достапни на корисниците на овој степен. Клучниот недостаток на објавувачите се поврзува со проблемите кои би можеле да ги имаат корисниците, поточно Error 404. Обврските за репарирање на нефункционалните линкови паѓа на терет на самиот објавувач. Линкувањето на дополнителните податоци исто така представува потенцијално нова обврска за објавувачот на податоците. Овозможувањето на повисок степен на отвореност на податоците значат повисока вредност и потенцијал на отворените податоци. Препораката е да се постигне минимум нивото 3, што означува дека податоците се достапни во структуриран отворен формат како CSV. Microsoft Excel форматот не се смета за отворен по автоматизам, бидејќи за негово користење е потребен комерцијален софтвер Microsoft Excel кој се плаќа. Поврзани податоци, Linked Data. Поврзани податоци, Linked Data, се структурирани податоци кои се поврзани со други податоци со цел да имаат поголема корист преку семантички пребарувања. Поврзаните податоци представуваат концепт кој се врзува со стандардни веб технологии како што се HTTP, RDF и URL, но наместо да се користат овие технологии за презентирање на веб страници, тие се користат за да се споделуваат информации на начин кој е автоматски препознатлив помеѓу компјутерите. Во нивото на степен на отвореност на податоците, тие го представуваат највисокото ниво од 5 звезди.